Пред две години пред локалните избори, Катни Гаражи ветија двајцата заедно. Првиот вице-премиер Артан Груби и градоначалникот на Чаир Висарганију. Дури повикаа и бизнисменот Косово Бејџет Пацоли. Но сега, кога на терен нема ништо од ова ветување, се обвинуваат еден со друг. Градоначалникот на Чаир Висарганију за доцнењето прстот го впирува кон владата. Објасни дека тие како општина направиле се што било потребно, користејќи го и законот за стратешки инвестиции предложен од владата, кој предвидува инвестиции од 8 милиарди евра, но га ни увели дека овој закон заглавил во влада. Кога помни листот тил, пјутам че акеме мунци не да инквадруваме, да ме си тек лиджи по инвестиме стратегике, поршак се мендувам че кеми дикун мате преса 10 пулат ндртиме те гаражеве на кате, dhe ta kalojmë atë ligjë edhe në atë mënyrë, dhe me thonë, ti përshpejtojmë ose ti lecojmë procedurat të cilat deri më tani nuk e dim për çfarë arsye pengohen. Dhe këtë e bën bashkëpunim me qeverinë, ata kërkuan nga ne biznis planet dhe fizibilitet të cilat ne i kemi ba dhe sot mund t'i dokumentojmë që i kemi, mirë po erë një moment kur thanë ka stagnim të këti ligjit edhe duhet presin. Ганиу вети дека до крајот на мандатот ќе се реализираат катните гаражи. Но за разлика од него, првиот вице-премиер Артан Груби во Клик Плус рече дека проектот пропаднал по вина на Обштина Чаир. Затоа дури и му се извинил на Пацоли. По се мбо паркинджет? Си? Паркинджет ја мбо? Е, ди, да и каркован дје, зотит Беџет Пацоли. Атë ditë kur shkuam, natën kur shkuam me zotin kryetar dhe ministra tjerë në darkën, në shtëpinë e ti, për gjithë këtë keq kuptim, sepse sa na përket ne, do thotë dhamë mbështetjen e plotë, kishte diskutim edhe në qeveri, për të shkuar për para me këtë projekt në përmjet të investimeve strategike. Edhe? Shku të shqip? Po, zero. Su bë nga për fajnë të kujtë? Se realizu të ju? Po, sigurisht jo për fajnë tonë. Oshtë mirë që ka shku me një kërku falje, po ashtë dashtja të regoj arsyjnë e vërtet se ku qëndronë, dhe thotë problemi, për shak se ato ligje nuk i sjellim, ne i sjell me propozim qeveris, kalojnë në parlament, pastaj na mundësot ne, do me thonë që t'i zbatojmë, ose formën që t'aplikojmë dhe të përfitojmë nga i liqë. За извинувањето на Груби и за пропаѓањето на проектот, ТВ-21 побара одговор и од бизнисменот Бејџет Пацоли, како директор на компанијата Мабетекс, кој подпиша меморандум за соработка за изградба на катните гаражи, но тој не ни одговори. Се дознава дека инвеститор за овој проект требало да биде и бизнисменот Фатмире Теми, но на прашањето во врска со ова е Теми ни рече дека не бил заинтересиран за проектот за катните гаражи во Чаир. Инаку инвестицијата од тоа време достигна вредност од 50 милиони евра, а предвидува изградба на катни и подземни гаражи во Чаир со 3000 паркинг места, на повеќе локации во Обштина Чаир.